Вести во 9, добро вечер. Ковид бројките растат и денеска нови 947 ковид случаи од направени 3450 тестирања. Починале 21 лице. Најмногу нови случаи има во Скопје 453. Потоа во Прилеп 65, во Велес 56, Неготино 44, Кавадарци 41 и Штип 30. Во останатите градови бројките се помали. Регистрирани се 397 оздравени пациенти. Од 21 починат пациент, 6 мина се од Скопје. Најмладиот починат има 51 година. Откако Европската комисија објави дека од пакетот од околу 530 милиони евра како дополнителна поддршка во рамките на Солидарниот фонд на ЕУ, Македонија не е предвидено да добие ниту евро. Согласија од Секретаријатот за Европски прашања, од каде велат дека кај нас добро се менаджирало со ковид-кризата и не бил постигнат предвидениот праг за помошта. Од СЕП наведуваат дека во првиот бран од здравствената криза, Македонија не направила доволно расходи за да се квалификува за помош преку Фондот за солидарност на ЕУ. Поради квалитетното и навремено менаджирање на државните финансии во здравствениот сектор, како и поради брзата и ефикасна организација на државните институции, кога беше обезбедена голема количина донации во борбата со COVID-19, како заштитни средства, маски, медицинска опрема, респиратори и слично, кои не предизвикаа дополнителни расходи за овие потреби, минимумот кој беше проектиран од страна на ЕУ за користење средства од Фондот за солидарност не беше постигнат, велат меѓу другото од СЕП. Со предлогот на Европската комисија се опфатени 17 земји членки на Европската унија и 3 земји кандидати, од кои Србија ќе добие околу 12 милиони евра, Албанија 900 илјади евра и Црнагора околу 200 илјади евра. Судиката од бомбите со Сашо Мјалков, Софија Лаличич, е разрешена поради нестручно и несовесно извршување на судиската функција. 11 членови од судскиот совет гласале за нејзиното разрешување, додека двајца биле против. Досега советот разреши 12 судии. Да чекаме таа одлука да стане конечна, па дури потоа можеме да дадеме податок за кој судија се работи. До толку повеќе што кога таа одлука ќе стане конечна, ние ја објавуваме и во службен весник. Драги Рашковски, сепак во Државниот завод за индустријска собственост патентирал и софтвер со идентично име како и тој што го набавил како генерален секретар 2 години подоцна за 81.000 евра. И натаму нема одговор на прашањето зошто Рашковски го набавил софтверот и каде треба да се инсталира. Деталите од Михела Димовска. Иако вчера тврдеше дека не патентирал никаков софтвер, сепак поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски во 2017 година патентирал хардверско и софтверско решение за системи и уреди за контрола на брзината на возилата во сообраќајот, определување на просечна брзина и изрекување на казни. Ова стои во Националната база на податоци за патенти на Државниот завод за индустријска собственост. Дополнително, во објаснувањето на патентното барање, стои дека позицијата на хардверската компонента може да се менува, што имплицира дека софтверот може да се користи со различен тип на камери, исто како што објаснуваше и самиот Рашковски. Тој го набавил софтверот со речиси истото име како патентираниот систем 2 години подоцна за 81.000 евра од фирмата Invoca Group, за која нема јавно достапни информации како веб страница или контакт телефон. Од документите во Централниот регистар само се гледа дека е формирана во 2017 година, а управител и собственик е известен Данијел Станчев. Владата синоќ ја испрати соопштение со објаснување за набавката, но и понатаму останува нејасно за која институција е софтверот и кога ќе почне да се користи, со оглед дека МВР веќе се огради и кажа дека работна група во Министерството работи на нов систем, а камерите од Безбеден град нема да се користат. Рашковски тврдеше дека имало координација со МВР, но во соопштението само се вели дека било извршено
повторно тестирање на софтверот и за тоа имало предходни известувања од службите на Генералниот секретаријат на владата до Бирото за јавна безбедност. Ова е и најспорниот елемент за антикорупцијската комисија која веќе отвори предмет под опрен глас. За делимите кои се уште остануваат нерасчистени, се обидовме да разговараме со Рашковски, но тој првично рече дека е на состанок и дека ќе не контактира подоцна, но тоа не се случи. Инаку фирмата Invoca Group, освен овој тендер, за време на Рашковски склучила уште два договори со Генералниот секретаријат на владата за електронско полагање на државни испити, со што вкупно за трите договори добила 324 000 евра. Со измислени афери да не се компромитира процесот на набавка на вакцините, изјави денеска министерот за здравство, откако весникот Ла Верита повторно објави написи поврзани со кинеските вакцини. Филипче тврди дека немало ништо незаконско ниту нерегуларно при набавката на вакцините. Во меѓувреме, Антикорупцијската комисија најави дека ќе собира информации за набавката на вакцините. Збор за компанији кои што не уверили дека може да стигнат до вакцините. И ние стигнахме до вакцините, меѓутоа беше пораката од кинеското МНР, што го испочитувавме, дека ние треба да пратиме некој друг пат, кој што тие ке ни го сугерираат. И во таа смисла, буквално нема ништо сомнително. Гледайте како е борба на секаде во светот да се стигне до вакцините. Значи, за какви провизии ние сме тука обвинети, за какви фантомски фирми, кога средствата се вратени. Во собранието денеска повторно немаше кворум, па за задолжувањето кај Светската банка ќе се гласа откако ќе се обезбеди потребното мнозинство. На продолжението 29-та седница во попладневните часови се отвори дебат. Опозицијските пратеници критикуваа за новите задолжувања. Заемот од 25 милиони евра од Светската банка според нив е поврзан со предстојните локални избори, со цел да се покаже дека локалната власт нешто работи. А за власта, со спроведувањето на проектот ќе се намали потрошувачката на енергија во јавниот сектор и ќе се воспостават одржливи механизми за енергетска ефикасност и обновливи извори на енергија. Пратениците од владеачкото мнозинство сметаат и дека одговорноста е заедничка, барем кога станува збор за основното образование, и дека секоја година се ажурираат податоците за училиштата. Лидерот на ДУИ, Али Ахмети, тврди дека во ДУИ нема раздор и покрај тоа што пред два дена Изет Меджити се повлече од позицијата координатор на пратеничката група. Ахмети, одговарајки на новинарско прашање на вечерашното одбележување на 40-тата годишнина од студентските демонстрации во Приштина, изјави дека собранието не е блокирано и дека мнозинството е стабилно. Парламентот не е блокиран, освен некои закони кои опозицијските партии ги блокираат на комисија, што според него не е добро. Истакна дека ДУИ секогаш е отворена за компромис и диалог. Шуми за парламентарното мнозинство навистина е стабилно, значи нема нешто загрижувачко внатре во тој дел во парламентот. Мнозината ќе работиме, ќе продолжуваме. Имавме некои проблематики, три пратеници беа значи инфицирани со ковид. И ќе продолжиме со работата во нормалноста, бидејќи од кога тие ќе завршат со нивното лекување. Тесното мнозинство во собранието и блокадите од опозицијата ги кочат реформите, но и ефикасноста на институциите. Предвремени избори, но и широка влада е едно од можните излезни решенија. Еве дел од вечерашната дебата во Самовистина. Излез се само во голема коалиција. Сите у влада, но само под еден услов. И за овие евентуални избори предвремени пак, и ако сите влезат во влада, ако се направи голема коалиција, ништо пак сами не правиме. Нас ни треба уште прибени го праќаше Меркел еднаш па два пати, па ништо не направи. Значи, нас ни треба контрола на тие реформски чекори. За жал или за среќа, излез се предвремени избори, разбирате. Затоа што позицијата која води земјата, која одговара за се,
Не може да и биде да биде семиновна опозиција тоа што која веќе 4 години не е на власт, фаќате. И неприфаќањето на никаква на никаков предлог, амандман, игнорирање на се што прави опозицијата, а од друга страна да сакаш да дојдеш да ти направат кворум. Па тоа не оди, мислам, едно. Не мора да одат на работа и да се влезат во салата и да прават кворум. Да, тоа е поврска. Ама не заборавај. Граѓаните, дали е кооперативна власт, само пола реченица, или не, гледаат граѓаните. Ако не утре, ќе има први наредни избори. Ја фрли чадната бомба, а потоа се правдаше дека не знае зошто се кренала толкава врева за објавените имиња од избирачкиот список. Бугарскиот вице-премиер Каракачанов експресно беше демантиран од опозициската ВМРО ДПМН за наводните бугарски пасоши. Јана Јосифовска со деталите. Список со десетина функционери на ВМРО-ДПМН кои наводно имаат бугарски пасоши, објави бугарскиот вице-премиер и лидер на бугарското ВМРО-БНД Красимир Каракачанов, но он македонската опозициска партија експресно и најостро демантира со тврдење дека станува збор за валкана игра. Каракачанов во објавата вели дека избирачките списоци се јавно достапни и секој може да ги провери. Секоја совпаѓање на имињата со лица кои се на познати раководни политички и општествени позиции во Македонија може би е случајно. Ако не е случајно, и тие луѓе се тие за кои мислам дека се. Тогаш се надевам дека и ова е во ред, напиша Каракачанов и ги повика македонските политичари да гласаат на изборите на 4 април. Од ВМРО-ДПМН реагираат дека ниту еден од посочените функционери на партијата нема бугарски пасош, што според нив само покажува дека објавата на Каракачанов е класична лажна вест. Очигледно надвиснаа многу проблеми над СДСМ, односно над Зоран Заев и неговите блиски соработници, па мора да се дефокусира јавноста со една ваква вест. Сите должничко-доверителски односи што ги имаат со Каракачанов, нека се ги решаваат меѓу нив и да не мешаат во ниједна ситуација. Повеќето споменати во списокот на Каракачанов јавно демантираа и на социјалните мрежи. Јас друго државјанство освен македонско немам, ама Заеви фирми во Бугарија имаат, а за Каракачанов освен очај нема друг збор, напиша подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски. Јас се колнам во крвта моја македонска, дека немам никаква друга патна исправа освен македонска, стои во демантот на Александар Пандов. Дека немаат други пасоши и државјанства освен македонски, реагираа и пратеникот Бојан Стојановски и Марија Андоновска од ВМРО-ДПМН. А по ВМРО-ДПМН и Петар Богоевски од македонски концепт ги отфрли како лажни наводите од бугарскиот вице-премиер. Каракачанов веќе ја преминува црвената линија, реагира Богоевски. Канал 5 ги провери избирачките списоци од бугарските општини кои ги споменува Каракачанов. Некои воопшто ги нема, а некои имиња се појавуваат, но нема начин да се утврди дали станува збор за функционерите на ВМРО-ДПМН. Така, на пример, во реонот Средец во Софија има четворица со име Александар Николовски. Имиња Марија Андоновска, Бојан Стојановски, Дајанчо Евтимов и Здравко Трајанов фигурираат во Благоевград, Стефан Андоновски и Игор Здравковски во Ќустендил, дека извесен Филип Петровски има и во општина Средец. Тука крајот на вестите, ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.